Здравствените власти во обид да скријат смртни случаи поради компликации од грип. Петата жртва е 14-годишно девојче со дијагностицирана церебрална парализа. Тоа минатата недела починало на инфективната клиника поради компликации од пандемски грип тип AH1. За смртта на детето, јавноста дознала денеска, по притисок на медиумите. Се работи за пациент од Охрид со претходна клиничка ситуација, односно пациентот имал церебрална парализа, еден од оние хронични заболувања кои што се предуслов за потешки форми на грип. Кај пациентката е изолиран AH1 типот на грип и поради тешка масивна пневмонија и после долго, значи, битка со болеста, за жал, пациентката починала. Кога точно починала, дали имате информација? На 27.2. Нејасно е како овој случај не влегол во извештајот од минатата недела. Во четвртокот, на пресконференција од Институтот за јавно здравје не соопштија за конкретниот случај, иако истата беше за состојбата со заболени и починати во текот на неделата. Наместо објаснување, новинарите добија насоки и образложение за тоа зошто не треба да бараат одговори за поединечни случаи, туку требало да ги чекаат неделните извештаи. Во овој период важи законот за неделно известување на групни пријави. Поради компликации од грип, минатиот месец починаа и две дечиња и двајца возрасни. Епидемиолозите велат дека бројот на смртни случаи може да се зголемува. За сега има десетина во тешка состојба поради компликации од грип. Дел од нив се хоспитализирани во инфективната клиника. Останатите се на карил.